Смрча, бел и црн бор, багрем, доогласија се само дел од садниците кои започнаа екипите на Шумско стопанство Беласица да ги садат по падините на Беласица, Огражден и Еленица. Стручните лица велат дека садниците ќе бидат распоредени според условите кои се неопходни за опстанок на овие садници. Па имаме смрча, имаме дуглазија, имаме багрем, имаме црн бор, бел бор. Значи, спрема самиот терен, ние соодветно носиме садници, не можеме секаде. Значи, имаме садници за секоја почва, за секоја клима, за секоја надморска висина и тоа го одредуваат самите самостојни референти и со координација на мене и на техничкиот директор. Садниците се одгледуваат во расадникот на Шумското стопанство Беласица. Ќе се користат не само за пошумување на планинските појаси во микрорегионот, туку ќе се даде и на стопанствата од регионот со цел паралелно да оди пошумувањето и на другите региони. Доста добри садниците, квалитетни, можете да идете да ги снимате, да видите дека се добри, секоја година ние вадиме квалитетни садници, не само за нашата подружница, и за Гевгелија, и за Кочани, и за Штип, испорачуваме садници. Како подружница, ние сме иста фирма, него ли вршиме услуга и на други подружници со нашиот посадочен материјал, шумски посадочен материјал. Како и претходната година, и годинава се очекува да бидат засадени околу 3000 садници, но од околу 70 до 80 хектари површина.